Министерството за труд и социјална политика реализира неколку проекти и дава поддршка на неколку иницијативи на Сдруженијата на лицата со инвалидност за остварување на одредени надоместоци како додатоците за мобилност, слепост и глувост, извршени се и законски измени. Македонија ја усвои Конвенцијата на Обединетите нации со која ја потврдува определбата за изедначување на правата, но и помош за лицата со инвалидност. Во соработка со Министерството за здравство учествуваме заеднички во повеќе акции кои се на лица со инвалидност и како што кажав дека и понатака нивните иницијативи кои што доаѓаат од Националното координативно тело ќе ги поддржиме како Министерството за труд и социјална политика и се она што значи еднакост на таквите лица секој ќе биде широко прифатено од наша страна. Националното координативно тело за еднакви права на лицата со инвалидност во Република Македонија донесе стратегија за изедначување на правата на овие лица која се реализира според динамиката на оперативниот план, кој пак во најголем дел се состои од измени на легислативата за подигање на квалитетот на медицинските услуги на овие лица. Делото здравството, здравствената заштита и здравственото осигурување во однос на например, на ослободување од партиципација во примерната секундарната здравствена заштита, придружба на член на мали деца во болнички услови од родители и старател, бањско лекување, климатско лекување, зголемување на листата на лекови кои се за третман, од кои има позитивни ефекти за третирање на разни наши диагнози и недостатоци, ортопедски помагава и така натаму. На лицата со инвалидност, секое ниво на здравствена заштита треба да им биде подостапно, заради што законската рамка мора да се измени, главно во делот на превентивната здравствена заштита. Во главном, ортопедските помагала се најголем дел од промените кои што треба да бидат променети. Меѓутоа, исто така, многу важен е и самиот почеток, односно раната детекција и третирање на децата кои што се родени со ризик фактор или со некако вид на попречено. Значи, да не заборавиме, превенцијата треба да посветиме во нашето држава. Недостасува таа карика на превенција и формирање на сервисни служби во местото на живење, кои што ќе значат улеснување на секојдневието и остварувањето на правата на самите лица со инвалидност, меѓутоа и нивните семејства кои што се соочуваат со проблеми, одејќи од една врата на друга, барајќи ги своите права. Денес во Скопје се одржа конференција за здравствената заштита и здравственото осигурување на лицата со инвалидност во Република Македонија.